Докога владата ќе ги разгледува аргументите и аудиоснимките за генералниот секретар Драги Рашковски, иако официјално од Линденска број 2 и денеска два дена по новата бомба за генералниот секретар на владата се уште се без став, дали ќе побараат оставка од Рашковски или не, можно е владата на утрешната редовна седница да го разгледа и ова прашање. Аудиоснимките денеска одекна и на пресконференција на ВМРО-ДПМН. Од партијата Децидни, заев да побара оставка од генералниот секретар. Од опозицијата со денови бараат и реакција од обвинителството, но и притвор за Рашковски, за како што велат непречено да се одвива истрагата и да нема влијание врз сведоци. Господине Заев, да имавте барем е од европските вредности кои не ги вадевте од уста, ќе побаравте оставка од Рашковски и истрага за случајот и тоа веднаш. Доколку и по денешната пресконференција и пуштањето на аудиоматериалот, Зоран Заев не побара оставка од Рашковски. Се потврдува веќе кажаното од наша страна дека Рашковски работи исклучиво по насока на Зоран Заев и дека авантата од 7 милиони евра е договарана во име и за лична корист на Заев. Обвинителството пак и натаму будно ги следи случувањата и текот на настаните со Рашковски. Но во моментов велат не постапуваат под опрен глас во врска со обвинувањата во јавноста за владиниот генерален секретар. Оттаму додаваат дека доколку утврдат елементи на сторено кривично дело, ќе постапат согласно законот. Случајот Рашковски засега е под лупа само на антикорупционерите. Од ДКСК чекаат документи од МНАФ и владата за скандалот со наводното местење тендер во полза на италијанската компанија Леонардо. До македонската навигација антикорупционерите испратиле барање за увид во тендерската документација. Од владата пак очекуваат на писмено да образложи во кое својство генералниот секретар бил вклучен во посредувањето за договарањето на тендерот. Како неетичко беше оценето и однесувањето на Рашковски кон новинарите, но и на вреди кон одредени држави. Скандалот во изминатиот период се најде и во италијанските медиуми, а премиерот Заев најави лично извинување на Италија за навредите од Рашковски. Порталот Економски лидер пред два дена објави втора бомба за Рашковски. Според порталот, оваа снимка е доказ дека Рашковски е свесен дека воопшто не смее да разговара со компанијата Леонардо, бидејќи кога се одвива со станокот, компанијата се уште го нема добиен од тендерот. Генералниот секретар на владата и по последните случувања остана на својот став. За оставка не размислува. Покрај заканите за тужби од Рашковски изминативе неколку дена и од МНАФ се заканија со тужби и барања за надомесна штета кон сите кои го нарушиле или ќе го нарушат угледот на компанијата.